Животот на граѓаните од населеното место Пласница во истоимената општина е обременет со секојдневните политички случувања, заробени во сивата реалност, без вода и деновиве и со непрооден и руиниран пат. Разочарани што нивните деца ги напуштиле домовите и се иселиле во странство во потрага по работа и подобар живот, возрастните пласничани деновите ги минуваат со муабет на селскиот новоуреден плоштад. Тука го сретнавме 70-годишниот Мемет Дервишовски. Во разговор со своите пријатели, најголем дел истомисленици, во детална анализа на секој чекор на најголемите партии на домашната политичка сцена. Вестите не ги пропушта. Живо е заинтересиран каков ќе биде следниот чекор на политичарите, на представниците на Европската Унија и какви се ставовите на САД. Господинот Никола Гријовски не е пушат партијата затоа што му е несигурна работата. И неговите придружници. Кога 10 милиарди се евра инесени од држава надвор. И со тие наши пари носим инвестиции. Кои се тие инвестиции? Ќе дојат тие инвеститори, ќе стоат еден месец-два, ќе потрошат пари, се враќаат назад. Со нашите пари. Дервишовски е категоричен во ставот дека новие избори нема да гласа. Се додека не се исполнат сите елементи од договорот во пржино. Според него не е битен датумот кога ќе се одржат. Туку најважно е да се создадат услови за фер, демократски и регуларни избори, како што вели, какви што одамна немало во државата. Двете сили, големи партии, да седнат да донесат договорот правилно, како што е пишано во пржинскиот договор. Медиумите, избирачкиот список, па на избори. Инако никако. Невзат Карамалески пак по 30 години се вратил од странство во родната земја, но вели целосно е разочаран. Тој нема да гласа доколку не се исполнат основните услови за живот во општината, а вината не ја лоцира во локалната, туку во централната власт. Некому сега му е многу добро, 12 години с фотелјата и си ја чува тамо, и сега му е жал да не изгубет. Че гласате на избори? Тоа зашто да ќе видиш. Ако го направат, па тоа нема проблем. Вода немаме. Вода не е како што треба направиме. Долгогодишните нерешени проблеми во селото и општината и тешките услови за живот се причина што и други жители на Пласница се подготвени да ги бојкотираат изборите. Од нив не ме интересира тие, тие и црна и бела. Исти се тие. Тие си се држан меѓу себе, народот само го клаваат во заблуда, па делаото се. Ќе гласате на избори? Не, нечам да гласам. Нема државата, не оди, не е во ред. Се надевате на нешто подобро? Тешко. Ќе гласате сега на избор? Не. Зошто? Па не гласаме ни за едната, ни за другата. Двете се исти. И тие пробале, виделе. И тие крадат, и тие крадат и не оди. Што порачувате како граѓанин? Што би сакале да се менува во држава? Па да се мине некој сосема, да дојде некој друг. Да пробат, да видиме дали ќе одите или не одите. Иеш овие двете партии се исти. Незаминување од Пласница кон Македонски Брод. На истата тема поразговаравме и со двајца други граѓани. Ниту тие не веруваат дека со овие актуелни политики Македонија ја очекува подобра иднина. Абе, ја ќе излезам. Ќе излезам, само джабе. Джабе, све и да гласаш и да не гласаш, истото ти се фаќат. Кога нема, така речено, за да те подржи некој, да достане држава. Нема потреба сега да имат, да се го одложат, пошто не е чист избирачкиот список, медиумите некако не се вред. Во селото Пласница, според последниот попис, живеат 4545 жители во 4 населени места. Но и според жителите и според локалната власт, огромен дел од населението, поради крајно неповолните економски услови, ја напуштил општината. Работата на општинската администрација со години е блокирана поради наплата на извршни решенија за стари долгови. Во оваа општина со 99% турско население, жителите се чувствуваат дискриминирани од централната власт.